Добивали ковид кризата и политичко-партиска димензија, додека јавноста секој ден го очекува најновиот биланс на новозаразени и починати, власти и опозицијата не успеваат да постигнат консензус за елементарни прашања поврзани со справувањето со коронавирусот. Последна во низата теми за кои се надмудруваат мнозинството од една и ВМРО-ДПМН од друга страна е потребата од изгласување на измените на Законот за заштита од заразни болести со кои ќе се овозможи примена на построги мерки, како носење на маски и на отворен простор и ограничување на групирање во домовите на граѓаните. Откако вчера на нејзино барање се одложи расправата за овие законски измени, опозицијата денеска, критикувајќи ги предлозите на владата како технички, а не суштински, излезе со свој предлог закон за формирање специјална државна комисија за борба против заразата. Од она што можеме да го видиме од владениот предлог закон, кој што ви е поделен, гледаме дека овој закон нема конкретни мерки за борба против пандемијата. Затоа сметаме дека овој закон е повеќе техничка измена и дополнување, наместо да биде закон во кој што би имало суштински мерки за борба и справување против пандемијата. ВМРО-ДПМН предлага специјална државна комисија за борба против пандемијата COVID, чии што мерки би биле задолжителни. Оваа идеја за Државна комисија за справување со пандемијата вчера му ја пренели на министерот за здравство кој ја отворил. Филип Чи и владеачкиот СДСМ очекуваат опозицијските пратеници да гласаат за веќе предложените законски измени кои според проценките на здравствените експерти ќе помогнат во намалување на ширењето на вирусот. По барање на опозицијата, точката на измените и дополнувањата на Законот за заштита на населението од заразни болести, по скратена постапка во собранието беше одложена. Време за одложување нема. Предлог измените треба да се усвојат во најкус можен рок, бидејќи состојбата со вирусот е сериозна. Владата синоќа го усвои пакетот помеки рестриктивни мерки, ограничување на работното време на сите угостителски објекти до 23 часот, ограничување на бројот на патници во јавниот превоз, државната и јавната администрација да работат во смени или онлайн. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.